Министерството за финансии бара кладилниците и казината да се дислоцираат од основните и средните училишта најмалку 300 метри, како што велат за децата да не се навлечат на коцкање. Иако со добри намери, ова иницијатива најде на отпор како кај децата, така и кај нивните родители. Како што велат основците и средношколците, овој чекор директно ќе влијае врз нивното образование. Како да учиме математика, ако не пресметуваме коефициенти во кладилница, збунето прашуваат тие немокно кревајки рамења. Против овој чекор се и родителите кои велат дека со ова нивните деца се излагаат на дополнителен ризик да пешачат низ опасен сообраќај за да можат да стигнат до кладилница. И како бе да го пуштам син ми трето одделение у кладилница, ако таму е далеко од школата? Прашува господин Илег од Гостивар. Родителите веќе се групираат околу барањето во секоја школа да има по една кладилница како би избегнале учество во сообраќајот на најмладите кои би мигрирале на релација школо-кладилница доколку се донесе овој закон.